Marija Vitanova, prva godina, pravni studij od Strumica. Почитувани дами и господа, добра вечер на сите кои со восјет ја очекувавте и ова вечер. Навистина ми е драго што еве сите сте овде на едно место и затоа што тукму на тоа место денес ќе направиме нешто посебно. Но сепак, јас предлагам веднаш да преминеме на главното. На она што велиме дека е, може да зборуваме до бескрајност, но сепак има свој крај. Па сега, драга публико, ајде размислете како може бескрајноста да има крај. Е па може, толку лесно може, како што прави луѓе има, а правда никаде нема. Како што добрина има, но нели злобата е повидлива, полесно е така. И сега, зошто? Прашањето зошто толку многу одговори се кријат во ова прашање, но сите погрешни. Ах, таа болка, тој неспокој, тој трепет, тој страх, тој копнеш. Толку ли станавме бедни души? Можно е. Се е можно. Затоа што заборавивме на оние благодати, на оние методи, да погледнеме со топол поглед, да дадаме и на толку спокојна топла преградка. И сето тоа да го направиме, пазете, без никаква дволичност. Кога зборуваме за дволичноста, овде веќе доаѓаме до на толку тешка линија, која на вистина знае да убива. Те сакам, ама за тоа јас си знам. Или пак, кажи што ти треба и ќе те прегрне некој. Па толку ли е лесно? Ајде одговорете ми, дали толку е лесно некој да прегрнеш, а да мислиш спротивно? Спротивна насока. Каква заблуда. И знаете што? Се уште не умееме да допреме до нечие срце толку топло, толку тивко, како што туку паднат пердов од една раната птица. И овде наеднаш доаѓаат прашањата. Зошто е раната таа птица? Кој е ранил таа птица? Како ќе биде понатаму? И внимавајте, дали ќе преживее таа раната птица? Кој ќе ѝ помогне на таа птица? И наеднаш повторно толку многу прашања, толку многу одговори. А јас, навистина, еве сега кога ве гледам сите, зарем вие толку многу барате? Ете толку. Од прилика толку. Ако грешам, веднаш некој нека поправи. Но вие побаравте само љубов. И љубовта ја нема. И сега, драга публико, вие накрај треба да донесете одлука. Дали ќе продолжиме со злоба? Дали ќе продолжиме со дволичноста? Дали ќе бидеме убиецот на таа ранета птица? Дали ќе бидеме тие што ќе го омекнеме тој пердув? Дали ќе бидеме тие кои ќе даруваат помош? Или тие кои едноставно, исто како мене, сте спремни, ако треба, два дена да стојат пред врата? И верувајте, би чекала и секој, еден по еден, би го прегрнала. Па сега, кој е спремен за прекратка, нека донесе одлука. А ако треба овде, јас да донесам одлука, слободно нека бидам првата. Пред сите, пред моето омилено место, спроти микрофонот, пред вакви прекрасни луѓе, јас и понатаму одлучувам да се прегрнеме и да останам човек. Благодарам.